Театарската претстава „Покондирена тиква“ на Јован Стерија Поповиќ беше најновиот предизвик за тетовските актери. Премиерата се одржа во Центарот за култура „Јантески смок“ во Тетово, во режија на Саше Серафимовски. Безвременски текст, дефинитивно. Текст кој што ме поттикна да всушност прикажеме еден реален живот во нашиот град. Реален, звучи многу реално. Значи, всушност, какви сме како луѓе. Над своите можности се обидуваме да направиме нешто што не можеме да го направиме. Токму тоа зборува овој текст. Кога ќе се соочиме со реалноста, всушност, легнуваме на брашно, нели, тетовски кажано. Нашето секојдневие, дефинитивно. Значи, секојдневието ме натера да го поставам овој текст. Текст кој што, како што кажав, е актуелен, безвремен. Вистинската состојба на живењето, пред се во нашиот град, да потенцирам, значи, Тетово е специфичен град, верувам дека се пронајдоа многу луѓе во овој текст, меѓутоа немавме никаква зла намера во сето ова. Тоа морам да го потенцирам, всушност сакаме само да прикажеме една реална, комична слика на животот во нашиов град и пред се во нашава држава. Екипата е спој на доајените на тетовското актерство, како Гордана Георгијадис, Радисав Наумчески, Љубица Неделковска и младите таленти Марија Антовска, Горан Глигориевски, Бранко Силјановски и Кристина Димовска. Јас и Саше веќе имавме искуство да соработуваме заедно во театарската претстава „Викенд на Мртовци“ и договорот дојде спонтано за јас повторно да се вратам на театарската сцена. Чувството е прекрасно, посебно кога публиката е задоволна, ние сме секако уште позадоволни. Мило ни е што успеавме да ја насмееме. Навистина е прекрасно да се работи со, овај, помлади актери. Ја имам таја чест да соработувам и сум соработувал и со деца, така да се гордеам што можам барем трунка од моето искуство да им пренесам на помладите. Се разбира дека и ја учам нешто од помладите луѓе. Уште еднаш се покажа дека на тетовската публика и недостигаат вакви настани од културата и уметноста. Тетово е град со долга театарска традиција. Јас сум одамна во театарот, навистина, затоа што ретко, сега, бидејќи повеќе екипи работат, па се случуваат некои настани, меѓутоа желна е, затоа што, верувајте, Тетово е театарски град. Тетово е град со традиција за уметност и култура. Ако се направи споредба вака во квантитет, кога имало повеќе представи, сега или, да речеме, пред 20-тина, 30-тина години? Не, сега јас сум искрена, пред 20-тина, 30-тина години, можеби две, најмногу, една до две представи годишно. Сега има повеќе и тоа ме радува. И јас секогаш велам, без разлика дали една екипа или друга, сите ние сме едно, меѓутоа во моментот можеби за мене, за тебе, за друг нема улога, никого тоа не треба да не навреди, тоа е радост, тоа е само нешто позитивно, да се работи и само да се работи. Текстот на „Покондирена тиква“ авторот Поповиќ го напишал во 1830 година, исмејувајќи ги маните на своите современици од тогашна Јужна Унгарија.